Градскиот пазар во Штип денес изобилуваше со богата понуда на разновидни производи, карактеристични за овој период од годината. Продуктите за подготовка на зимница беа најбарани, а се нудеа по прифатливи цени за граѓаните. Од сѐ по нешто, патлиџани, тоа, бајкони, од сѐ по нешто, пуна е во торбичката. За сите оние кои од било какви причини оваа сезона не можат да подготват зимница, може да се снабдат и со домашно подготвени производи. Домашен ајвар, имаме домашен ајвар по цена од 250 денара, лут и благ. Имаме слатко од тиква, рачелки што го викаме, теглата 150 денара, имаме лутица и пинџур по 200 денара. И купуваат? Да, купуваат луѓето, благодарни се, домашно производство, така да имаме и жива салата, 80 денара шишето, и ние благодарни и они благодарни. Граѓаните кои прават зимница во домашни услови треба да внимаваат каде го фрлаат отпадот. Оние кои ќе бидат затечени на лице место од страна на инспекторските служби за фрлање на отпадот на несоодветно место се соочуваат со парични казни од 3000 до 12.000 денари. Граѓаните треба да знаат дека доколку ги спремаат своите зимници, бидејќи е сега период на спремање на зимници, на ајвари, на туршии, истите, значи, додека ги спремаат, отпадоците потоа да ги фрлаат во кантите за отпадоци, а не да ги оставаат на јавните површини, во дворните места на зградите или во некои други места каде што ќе ги подготвуваат истите. Доколку истите бидат фатени од страна на комуналната инспекција, ќе бидат казнети по Законот за јавна чистота. Казните се движат од 50 до 200 евра во денарска противвредност. Покрај казни за несоодветно фрлање на отпад, граѓаните ќе бидат казнети и за ненавремено отстранување на дрвата за огрев од јавните површини.